Која песна ја пееш под туш? Feel, Роби Вилијамс. Песна која те опишува? Ако ме боли. Кој актер најдобро би те одиграл на филм? Џони Деп. Што ти открива кога лажеш? Лицето. Да беше на мое место, со кого ќе направеше вакво интервју? Уф, со Зоран Василевски. Срце или ум? Срце. Чија музичка кариера би сакал да беше твоја? Уф. Мојата, повторно. Кога беше првиот бакнеж на Димитар? Многу, многу одамна, можеби на некои 6-7 години. Која пцовка најчесто ја користиш? У пичку, матер. Сурова вистина или безболна лага? Сурова вистина. На кого му симнуваш капа? На мајка ми. На кого во земјава би му забранил да пее? Уф, незгодно прашање. Во што си најдобар? Во музика. Што би променил кај себе? На телесната тежина. Омилена поговорка? Скокни, па после викај оп. Што правиш кога ќе снема струја? Палам свеќа. Можеш ли да ги кренеш двете веги? Сузана Гавазова за сестра или Елена Велевска за жена? Сузана Гавазова за сестра. Што прво забележуваш кај девојките? Лице. Како реагираш на лоша музика? Што би направил со последните 500 денари? Па намирници за останатите денови кои што ми остануваат. Да беше женско на еден ден, што ќе направеш? Ќе соберев информации за тоа како размислува женската глава. Чија песна од твој колега би сакал да беше твоја? Километри, Влатко Лозановски. Влатко Лозановски или Лазар Цветковски? Двајцата, ако може, супер.